Веќе 16-ти ден поред траат протестите во Кочани на патот кој води кон градската депонија кај селото Бели. На ниски температури и врнежи, Кочанчани со жив штит се борат за да дишат чист воздух. Не дозволуваат ѓубрето од соседните општини да заврши на депонијата во Кочани. Сѐ уште трае, блокажите се 24/7. Исклучиво важат за комуналните возила на соседните општини кои по одлука на влада од 21-ва година, нашата градска депонија се третира како регионална, а капацитетот си останува сепак на ниво на градска. Тоа го видовме во изминатите две години, откако почнаа соседите да го истовараат сметот нивни во нашата депонија и посебно последната година која беше дури и живото загрозувачка. Непрофесионално третирање, однесување исто и од нивна страна при истоварање. И сето тоа, за жал, предизвика страшно незадоволство и буквално ни го активира самоодбранбениот инстинкт за сопственото здравје. Граѓаните утре очекуваат на седница на Совет во Кочани да се донесе одлука со која трајно ќе се забрани носењето на сметот од Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци. На тој начин, велат, ќе го заштитат сопственото здравје и нема да дишаат загаден воздух. Не е привилегија, туку елементарно право за чиста животна средина, додаваат Кочанчани. Сега очекуваме голема поддршка од Советот на граѓани, од нашите советници, да донесат одлука со која ќе се ставе забрана за секогаш на дотурот на соседскиот смет и како и што е ред, секој да си се грижи за своето ѓубре во својот двор. Не бараме привилегија, си го бараме елементарното право на чиста и здрава околина на живеење. Инаку, вчера имаше обид сметот од Виница и Чешиново, Облешево да се депонира на градската депонија во Кочани, но со блокада со автомобили, комуналните возила беа спречени во нивната намера и вратени назад. Кочанчани велат и покрај ваквите герила акции нема да дозволат ѓубрето од соседите да заврши кај нив.